Повеќе улици денеска се асфалтираат во штипската населба Чардаклија. Увид во градежните активности изврши градоначалникот Иван Јорданов. Во текот на денот се надевам дека ќе бидат завршени сите предвидени улици кои што ќе се асфалтираат, за да веќе во утрешниот ден се навлезе во Караорман, Балканска и веднаш потоа и во село Долани, кое што е предвидено исто така да биде опфатено со проектот Штип без кал. Вредноста на овој проект е следнава. Во вкупен износ од нешто повеќе од 2 милиони денари, средства кои што се обезбедени од буџетот на општина Штип и кои што секоја година ги предвидуваме за асфалтирање на оние краци и оние улици кои што досега никогаш не биле со асфалтна маса. Согласно програмата, како што и претходно имаме напоменато, очекувам ова лето да бидат опфатени десетина улици кои што ќе бидат изасфалтирани, кои што претходно се нотирани како потреба на граѓаните и врз основа на тоа секоја година да ја зголемуваме инфраструктурата на територија на општина Штип.